Заради енормно зголемената цена на електричната енергија и зголемените сметки настапија на сила повеќе мерки за справување со енергетската криза. Електричната енергија, која на почетокот на 2022 година со цена од околу 100 евра, во моментот достигна цена од околу 400 евра, а во текот на годината достигаше цена и од околу 800 евра. Во периодот од 2000 година општина Кочани во околните села располагаше со 900 светилки за јавно осветлување, додека во моментот општината заедно со околните села располага со 4500 светилки. Поради енергетската криза и големите сметки за струја, идниот период јавното осветлување во градот ќе работи со помал капацитет за 30%, при што и ваквото функционирање нема да претставува проблем во јавното осветлување во градот. Очекуваме разбирање од граѓаните поради спроведувањето на овие мерки, бидејќи енергетската криза не е присутна само во нашата општина, туку во целата држава и целиот свет.